успеа да изконтролира, се уште опасно, игра со рака, пенал, вели главниот судија Ѓоргиев, пенал за екип. 30-та минута, Гешовски 1-0. Пат противникот да не се закани, се уште опасно, еве го Ѓугурдич, 1-1 од никаде. Центар шут на Мустафов, во срцето на казениот простор, 2-1, Дарко Илиевски. Одлична топка од Станич. Еве го Цветановски, шанса за 3-1. 3-1, Дејан Цветановски. Деснич, опасно е, 3-2. Ѓугурдич. Маневски се готви на удар, бие. И гол за победа! Маневски го погоди Филип Мишевски и ја верификува победата на домашната екипа.